Знаете, еден аналитичар, многу близок до сегашната опозиција, порано власт, кој што морам да признам, изнесе една планина клевети, навреди кон претседателот на Соединените Американски држави и не излезе во јавноста ниту тој да се извини, нити тие кои што го поддржуваат, а тоа е сегашната опозиција, поранешната власт, односно сегашната опозицијска коалиција Левица, СДСМ и ДУИ. Така што очекувам во периодот кој што следи да биде потврдено на што еднаш го кажав, и тоа веќе се потврдува. Најголемиот дел од европските лидери ќе бараат средба со претседателот Трамп и ќе бараат начин како да се стави крај на овој, би рекол, конфликт предизвикан од руската агресија во Украина. Каква конфузија, човече. Тотална конфузија. Уште му треба да се објасни за воздржаните гласања, за ова што е комплетно на погрешни страни во политичкава кариера. Он бил на исток, па сега бил на запад, која западов е на исток. Објективно, мислам, јас него го разбирам. Он беше 2-3 пати во Соединените Американски држави, прв пат оди на такво ниво. Он е импресиониран и помалку уплашен. Тоа што таму му го приредуваат и што они покрај тоа што плаќаат консултанти едно друго, у суштина води конјопој на дворешна политика, пошто ние не видовме ни еден сериозен состанок со никого, освен со овие некои од нашиве што се таму лобистиве и така натаму. Јас него го разбирам. Не, ова се конфузни времења за сите. Многу поголеми државници од него се фргани во шок затоа што ова што го приредува Трамп е стварно шок за целиот свет. И сега точно продолжува да се однесува као што ви каже Фрчко, као Визигот пред витражите на Нотр-Дам. Наместо да искористи момент и да каже, види, дојдено е време да навистина малку се. Он во бизнис класата со стюардесата се консултира, доаѓа овдеки од тротоар ни соопштува дека одлучивме да застанеме. Не оти некој нас не праша што сме одлучили така натаму, но елементарно е за надворешната политика кога си волку неискусен како што е Мицкоски, да се вратиш во државата. Нит неговата коалиција знае што прави, нит претседателката на државата знае што прави. Нити знае што прави, да речеме, не знам, комисијата за надворешни работи во собранието. Значи никој он одлучил, пошто таму го импресионира, го подуплашиле, што ја ти кажам. Доаѓа овдека прогласува некакво меѓувреме резолуции, гласа воздржано. Тажно.